Прошлата власт, која што знаеме кај се наоѓа, после толку протести, излегување на улици, немаше доплес да не викне на ниеден разговор, едноставно не потцени, не изманипулира. Со овие договорците на дело, каде што им беше обеќано дека ќе бидат вработени пред Нова година 2024, но тоа не се случи. Додека со доаѓањето на новата власт и ние, како синдикат, и нашите членови во синдикалното движење и на ниво на конфедерација сме изненадени од доблеста што власта сама ни се наметна ко социјален партнер за разговори, за вршење на еден дијалог, без никакви радикални мерки, кои што не сме ги преземени од кога е новата власт, они самите, не само нас и голем број други синдикати, не викна и ни се наметна као партнер. Значи, тоа го подразбираме како доблест кој што сака да им помогне на сите работници во Република Македонија, а додека ние како здравствен сектор имавме првин средба на ниво на конфедерација, втората средба, изненадување исто беше за нас, самите министри,